Престојниот продолжен празничен викенд ќе биде можност да се одржат завршните турнири во Детската фудбалска лига Источен регион, на кои ќе учествуваат екипите од општините по течението на реката Брегалница. Според официјалното известување од координаторот на лигата, Ангел Чогошев, натпреварите ќе се играат в четврток и петок, а домаќини ќе бидат фудбалските клубови Слога 1934 од Виница и Фудбал Старс од Кочани. При тоа, на турнирот што ќе се одржи на стадионот во Виница, ќе учествуваат екипите од генерациите 2006, 2008 и 2010, а натпреварите ќе започнат во 9 часот и 30 минути. Вториот турнир, чиј домаќин е кочанскиот клуб, ќе се одржи в петок во истиот термин на фудбалското игралиште во Горни Подлог, а на него ќе учествуваат екипите од генерациите родени 2005, 2007 и 2009 година. Организаторот на турнирите за најдобрите екипи од сите генерации обезбеди победнички пехари и благодарници за учество. Освен тоа, ќе бидат прогласени и најдобрите играчи, голмани и стрелци за секоја генерација, а признанија се обезбедени и за најдобрите тренери на екипите. Завршните турнири во Детската лига се организираат под покровителство на Фудбалската федерација на Македонија, а со поддршка од програмата Гресрут на УЕФА.